Добро вечер, саботно издание на Дневникот на ТВ Плюс. Да ги погледнеме најпрве кратките најави. Денови на комедија со 7 представи. Четворица Кумановци на листата за заменици министри. Осмо издание на Тумбафест. Под посебни протоколи годинава ќе се одржи традиционалниот меѓународен театарски фестивал Денови на комедија. 22-то издание на фестивалот ќе биде отворено на 28 септември со Босанска монодрама, а до 10 октомври ќе бидат одиграни вкупно 7 театарски представи. Со монодрама од авторот и изведувач Зијах Соколовиќ од Босна и Херцеговина ќе биде отворено 22-то издание на меѓународниот фестивал Денови на комедија Куманово 2020. Од 28 септември завршно со 9 октомври, традиционално со представа на Кумановскиот театар ќе бидат одиграни вкупно 7 представи. По многу размислувања со вработените тука и со преговори со Министерството за култура решивме овој фестивал оваа година сепак да се одржи. Во овие услови на пандемија, такви како што налагаат условите, така и кај одржиме фестивалот, ќе дојдат групи од Бугарија, од Србија, театар комедија од Скопје, приватна продукција од Штип, театарот од Куманово и се надеваме дека и оваа година во овие услови ќе имаме навистина успешен фестивал, се со цел да не се прекине оваа традиција која е веќе 22 години во Куманово. Според важечките протоколи за организирање настани во затворен простор, односно 30% исполнетост на капацитетот, во салата на Центарот за култура ќе бидат пополнети само 110 места, а билетите во ограничен број ќе бидат пуштени во продажба ден-два пред почетокот на секоја од представите. Заради непредвидливата епидемиолошка ситуација во нашиот регион и државата, организаторот го задржува правото на промена на представите кои се нададени од репертоар, како и промена на бројот на билетите, доколку се добијат нови насоки и препораки. Тоа е навистина многу мал број на публика, меѓутоа работата беше оваа година дали да се одржи фестивалот или да не се одржи, така да очекуваме разбирање од сите наши сограѓани кои се околуваме, знаеме дека има огромен интерес за овај фестивал, знаеме дека публиката сака да гледа овој фестивал, меѓутоа ќе бидат пуштени само околу 100 билети во продажба. Ние ќе ги пуштиме билетите на билетара 2-3 дена пред одржување на фестивалот на 28-ми. Ке биде по принципот прв дојден, прв услужен, нема да има резервации, бидејќи е навистина мал број на билетот, на билетите, на билетара, кој дојде, тој ќе има билет, тој ќе купи билет, и ќе бидеме ограничени само на 2 билети од представа, и уште размислуваме дали да ограничиме само да се купува од една представа, 2 билети, така да тоа ќе го решиме дополнително. Фестивалот Денови на комедија е поддржан од Министерството за култура со 700.000 денари, од Општина Куманово со 250.000 денари и бројни спонзори, посочуваат надлежните. Од Општина Куманово информираат дека граѓаните се уште можат да дадат предлог за идејното сообраќајно решение за изградба на кружен тек на крстосницата помеѓу булеварите Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада. Надлежните најавуваат изработка на нов проект за крстосницата кај зелениот градски пазар. Кумановци се уште може да дадат мислење, предлог за идејното сообраќено решение за изградба на кружен тек на крстосницата помеѓу булеварите Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада, повика деновиве градоначалникот Максим Димитриевски. Ова решение е продолжување на претходно дадените најави за изградба на кружни текови низ сообраќениците во градот. Оваа крстосница е со висок ризик во сообраќајот. Правевме јавни истражувања за неа и го дадовме идејното решение на јавен увид на граѓаните. Според коментарите и насоките кои што доаѓаат од нив, општо прифатливо е решението. Ке се обидеме во следниот буџет да обезбедиме средства и да го финансираме овој проект, изјави Димитриевски. Тој рече дека ќе се изработи и нов проект за крстосницата кај зелениот градски пазар. Димитриевски потенцираше дека од март општината е деблокирана, финансиски е стабилна и доколку се продолжи со како што рече домакинско работење и ако се соберат приходи, ќе се обезбедат средства за изградба на кружни текови од кои што корист ќе имаат граѓаните, ќе се зголеми безбедноста, а и градот ќе добие модерен лик. Предходно во Куманово, првпат во 2019 година, беше изграден кружен тек на влезот од градот помеѓу булеварот Трета Македонска и улицата 11 октомври, за што од општинскиот буџет беа одвоени 19,7 милиони денари.
Четворица кумановци се на листата за заменици министри во владата што премиерот Зоран Заев ја достави до собранието. За заменик министер во Министерството за финансии е предложен Димитар Ковачевски, кој е вонреден професор на Универзитетот Американ Коледж Скопје, шеф на катедра за маркетинг. Зоран Маневски од редовите на НСДП е предложен за заменик на министерот кој раководи со Министерството за економија. Досегашниот министер за земјоделство Трајан Димковски останува во оваа министерство и ќе продолжи да работи како заменик министер. Димковски е дипломиран инженер по земјоделство со специјалност за кројување. Илир Хасани ќе биде заменик министер за здравство, а во моментот е директор на Ургентен центар Скопје. Собранието ќе ги гласа замениците министри на седницата закажана на 22 септември. На 23 септември, в среда, со почеток во 20 часот, пред платото на Центарот за култура ќе се одржи Тумба Фест. На Меѓународниот фестивал на новосоздадена шеговина песна ќе бидат испејани 22 песни, информираат организаторите. На платото пред Центарот за култура Трајко Прокопиев под посебни протоколи на 23 септември ќе се одржи 8-то издание на фестивалот на новосоздадена македонска шеговина песна Тумба Фест. Фестивалот по пауза од 19 години беше возобновен минатата година. Организаторот на Тумба Фест и председател на етноризница Драган Митевски вели дека ќе бидат испочитувани сите пропишани протоколи и ќе има ограничен број на места за публика. Редарската служба ќе биде од Црвен крст на Република Северна Македонија. Сите протоколи ќе бидат запазени, ќе се мери температура, ќе има ограничен број на места за седење, оддалечени секако метар и пол до два едно од друго. На народот во овие времиња, невремиња, секако му е потребна смеа, забава, така да ние направивме се и оваа година во овие овакви времиња какви што се, да ја продолжиме традицијата. На фестивалот ќе бидат испејани 22 песни од врвни музички имиња во нашата држава, најавува уметничкиот директор на фестивалот Игор Трајковски, кој што годинава е композитор на 8 песни што ќе бидат испејани на Тумба Фест. При крај сме со подготовките, можам да кажам дека 99% е подготвен фестивалот. Сега оние технички работи остануваат, значи изработка на CD и значи сите песни се пристигнати на време. Можам слободно да кажам дека комплетната македонска естрада е тука, започнувајќи со нашата македонска фолк диво Благица Павловска, потоа Маријан Коцев, Душко Гиргиевски, Круме Спасовски, Владко Алексовски и Скопски Боеми, Академци, Далибор Ѓошиќ. И оваа година за прв пат имаме песна од Босна, познатиот диджеј Крмак, Горан Жижак, но направивме ненормални напори да го доведеме тука. Се беше договорено, но знаете, се уште не функционираат аеродромите. Оваа година тој ќе се обрати со видео порака до нашиот град, до нашиот народ, да ги поздрави, има преубава песна, изработена тука во кај нас. Има преку 23-24 композитори, а можам да кажам дека во овој гигапроекат се уклучени над 130 луѓе. Кумановци ги очекуваат убави рефрени. Се надеваме годинава дека ќе има неколку извонредни песни кои секако ќе останат и ќе бидат хитови, впрочем и секоја година е така. Можеме да се, како кумановци, можеме да се пофалиме дека најслушана песна од минатата година е токму песната на Челик Бенд Кумановке Фрајерке. Повеќе од половина од песните се на кумановски диалект. Што друго да кажам, ќе се пее за Мица Доматица, ќе се пее за Ленче, ќе се пее за Батко Ѓурѓија, за Куманово. Еве, да откријам една така, како да кажам, тајна. Иконата на македонската народна песна Благица Павловска овој пат ќе настапи со комплетно своја авторска биографска песна. Песните ќе бидат испејани на кумановски диалект, а текстовите, освен што се шеговини, ќе бидат и актуелни, најавуваат организаторите. Таргетот оваа година ни е, значи, буквално
фестивалот да го следат повеќе од 200.000 луѓе, затоа што во живо, значи, затоа што понудени се сите локални телевизиски станици во Република Северна Македонија да го превземат директниот пренос од фестивалот. Веќе се најавени дека директно ќе го преземат ИНТВ Австралија, значи нашите во Австралија ќе имаат можност директно да го проследат фестивалот. И до сега имаме најава од Фолк ТВ од Бугарија, исто така ќе го превземат директно фестивалот, а медиумски покровител оваа година на самиот фестивал ќе биде националниот сервис, македонската радиотелевизија, која ќе го сними фестивалот. Фестивалот на ново создадена македонска шегубина песна финансиски е поддржан од Општина Куманово и Фондацијата за култура и спорт со 200.000 денари, иако Трајковски смета дека ваков фестивал треба да биде помогнат и од надлежните државни институции. Оваа година морам да кажам најголема благодарност до градоначалникот, до Советот на Општина Куманово и до Фондацијата и Секторот за култура на Општина Куманово, бидејќи само тие не препознаа што се однесува до финансиските средства. Еден фестивал, можам да кажам, каде што се издвојуваат огромни средства за музика, текст, аранжман, студио, изработка на CD-а, промотивен материјал, сцена и ред други работи, не може да помине без помош од надлежните институции. Апелирам до надлежните министерства, ова е единствен фестивал, можам да кажам со сигурност, еве и вие може да потврдите, каде што се пее исклучиво на диалект. Со тоа ние си го чуваме нашиот кумановски диалект, да ги натераш цела естрада македонска да пеат на кумановски, тоа не е мала работа. Тумба фест ке се одржи в среда, наредната недела, со почеток во 20 часот. Наредната недела, кога станува збор за културните настани, ќе започне со промоција на романот «Молчи и танцувај» од Светлана Антиќиовчевска, новинар и писател. Четвртото авторско дело на Антиќиовчевска ќе биде промовирано во дворот на Комановскиот театар со почеток во 20 часот. Повеќе од изјавата што следува. В понеделник, на 21 септември, на денот на Света Мала Богородица, ден кој јас, например, ете. Спак случајно, пред 13 години бев кума во манастирот на Скопска Црна Гора, Матејче. Може би тука има некоја символика, случајно беше изберен тој датум. Како и да е, водител ќе биде младиот и перспективен актер Никица Јанковски, текстот ќе го чита Сања Русевска, исто млада актерка и перспективна. Промотор ќе биде Звездан Георгиевски, мој драг колега и пријател од Скопје, кој е и новинар и писател. И ќе имаме една музичка точка, ама ајде тоа нека остане како изненадување и тајна. И натаму се сум оставила актерите сами да прават што мислат. Секогаш ги поддржувам младите, затоа и овие млади актери се изберени, младе и музичарот што треба да свири, доколку се договориме добро. И затоа што сметам дека на младоста треба да и се даде шанса и младоста е таа што треба да го движи светот, а ние, возрастните, да бидеме во сенка и само да ги поттикнуваме и да им даваме поддршка. Сите љубители на пишаниот збор или моите пријатели, па и моите непријатели, нека повелат, нека дојдат. Пријателите може би ќе се оздржуваат од критика, да не ме фалат премногу, а непријателите се надевам дека ќе ми даваат нова мотивација за некои други творења. 48 годишна кумановка утринава била касната од куче скитник на автобуската станица. Нападнатата кумановка случајот го пријавила во полиција утрово во 7 часот и 30 минути, информираат од Министерството за внатрешни работи. Во продолжение преглед на вестите од Македонија.
Децата кои што немаат уреди за следење на онлайн настава во време на COVID-19, ќе добијат можности за учење како и останатите деца, соопшти денеска Министерството за образование и наука и информира дека со планот и протоколите што се усвоени од владата се предвидува успешно следење на наставата и за децата кои нема да бидат во можност да учат преку онлайн платформата. За таа цел, детето има можност наставата да ја следи со физичко присуство на часовите во самите училници, додека наставниците предаваат на другите деца преку онлайн платформата. Исто така за децата чии родители се изјасниле дека не сакаат да ги пуштаат во училиште со физичко присуство, а немаат уреди, во планот е предвидена опција да добиваат печатени материјали. Овие материјали ќе се доставуваат на родителите од страна на наставниците според сите мерки и протоколи за заштита од COVID-19. За да може секое дете да има пристап до наставниот материјал, Министерството за образование и наука е во преговори 15-минутни видеа со одреден час да се емитуваат на националниот сервис на посебни канали кои се обезбедени, соопштија од Министерството. Наставниците ќе имаат обврска редовно да комуницираат со децата и нивните семејства и да следат колку напредуваат во учењето. Приоритетната и најважната цел, велат од МОН, е да се обезбеди пристапност до наставата за секое девојче и момче во државата, без разлика каде живее. Забележуваме во изминативе денови малку е зголемен процентот на позитивни случаи од вкупниот број на направени тестови. Тоа се случуваше изминатите 3 дена. Имавме еден тренд на опаѓање од 10%, стигнавме до некаде 6,5, а сега е околу 8. Почнавме да правиме анализи во изминатите 2 дена, а ќе продолжат и викендов, истакна денеска министерот за здравство Венко Филипче при посетата на специјалната болница по гинекологија и акушерство Мајка Тереза во Чаир. Тоа што не сакаме да дозволиме е да имаме преполни болници. За жал морам да потенцирам дека скоро секаде каде што има нови случаи, превентивните мерки не се почитувани. Мора сите да сватиме дека така ќе живееме и само така ќе се заштитиме. На сите ни е тешко, сите сме родители, имаме деца и за училиште и за воградинка, но целиот свет е во оваа криза, порача Филипче. Во рамки на Европската недела на мобилност, која се реализира секоја година во периодот од 16. до 22. септември и е со посебен акцент на промоција на велосипедизмот како одржлива форма на мобилност, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата подсетува на најважните законски прописи кои треба да ги знаат и да ги почитуваат велосипедистите секогаш кога учествуваат во сообраќајот. Велосипед на пат може да управува лице кое е наполнило 10 години. Во зона на смирен сообраќај, велосипед може да управува лице помало од 10 години, само ако е во придружба на лице постаро од 16 години. Возачот на велосипед може да превезува други лица, само ако на велосипедот постојат посебни седишта. На велосипедски патеки уредени и обележани за сообраќај на велосипеди во двете насоки. Велосипедистите се движат по десната страна во правецот на движењето. Возачот на велосипед е должен да се движи што поблиску до десниот раб на коловозот, а ако постои велосипедска патека, по патеката односно лента. Ако двајца или повеќе возачи на велосипед се движат во група, должни се да се движат еден за друг, порачуваат од Републичкиот совет за безбедно возење на велосипед. Ракометарките на Куманово одлично стартуваа во новата сезона во Суперлигата. На отварањето на новиот надпреварувачки циклус, Кумановки славеа убедлива победа на гостински терен во Скопје против екипата на Спартак со резултат 34-18. Во победничката екипа на Куманово сите ракометарки беа на висината на задачата, а со ефикасноста се истакна Ивановска, Киприановска и Пецанова, кои постигнаа по 5 голови. Поради пандемијата со коронавирусот, новата сезона ќе има сосема поинаков надпреварувачки ритам. Екипата на Куманово во недела во 18 часот го пречекува тимот на Пелистер и е голем фаворит за освојување на бодовите. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура достигна 26 степени Целзиусови, а минималната беше 10. И за утре метеоролозите најавуваат променливо сончево време со облачни периоди. Максималната температура ќе се искачи до 27 степени Целзиусови, а минималната ќе изнесува 9 степени. Со информацијата за времето го завршуваме вечерашното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен викенд.